Околу 12.000 барања за приватизација се доставени во Одделението на Управата за имотно-правни работи во Велес во изминатиот период. Од нив половината веќе се реализирани. Управата за имотно-правни односи денеска во Велес реализираше отворен ден за граѓаните. На 15 јуни истекува рокот за поднесување пријави за промена на правото на користење во право на сопственост. Надлежните апелираат граѓаните да го искористат претстојниот период предвиден со последните законски измени. Завршува можноста да се поднесат пријави за промена на правото на користење во право на сопственост. Таа можност се однесува на сите поранешни сопственици на градежното неизградено земјиште, кои што немаат поднесено барање за приватизација. Значи, сите тие ќе можат до 15.6. оваа година во одделенијата на катастарот да поднесат соодветна пријава со која што во една соодветна процедура пред катастар ќе им се изврши промена на правото на користење во право на сопственост по сила на закон, и тоа е всушност последната можност за трансформација, ајде да кажеме, или за расчистување со тоа корисничко право. Покрај Управата за имотно-правни работи и Агенцијата за катастар на недвижности денеска реализираше отворен ден за граѓаните. Во Одделението за катастар, во изминатата 2015 година, легализирани се околу 6000 бесправно изградени објекти. Граѓаните сѐ уште можат да поднесуваат барања за бесплатно изготвување на геодетски елаборат. Владата на Република Македонија веќе ја донесе програмата за бесплатно изготвување на геодетски елаборати, поточно за бесплатно запишување на имот кој што во период кога се вршело систематско запишување останал со незапишани права, а се однесува за рурални средини. Од 211 вкупно такви општини што постојат на територијата Република Македонија, со оваа програма се опфатени 89 општини, 20 се од територијата на општината Велес и општината Чашка. До крајот на неделата ќе бидат објавени огласи за тие општини, каде што ќе се повикаат граѓаните, тие што гравитираат на територијата на Чашка, да дојдат во општината Чашка, таму ќе има претставник од катастарот со цел да бидеме поблиску до граѓаните и да се примат тие пријави, додека тие што гравитираат околу Велес ќе може да дојдат тука во катастарот во Велес, каде што ќе можат да ги донесат пријавите. Досега во рамки на акцијата, услугата за бесплатно запишување на имотни листови е завршена за околу 2500 граѓани од руралните средини. Истата предвидува и запишување на градежно земјиште во градовите, а во изминатиот период впишани се околу 28.000 парцели.